Денеска, еве, на плоштадот Коцка, кој што е комплетно реновиран, на површина од 2340 метри, каде што имаме поставено смарт осветлување, пристапни рампи за лицата со попреченост, инвалидитет. Имаме навистина убава гледка, каде што за прв пат ја одржуваме манифестацијата Вкусија Газибава, вкус за сите генерации. Ова е исто така прва манифестација која што ќе треба, покрај означувањето на новиот плоштад во Автокоманда, да претставува и понатаму наша организираност према граѓаните во делот на зближувањето и каде што и Коцка и понатаму ќе биде во оваа манифестација како традиција. Традицијата на македонскиот народ и на културните вредности секој пат се одвиле на плоштадите каде што треба да се соберат, да се видат. Наместо да останат во своите домови, денеска убав петочен ден, од 12 часот до 20 часот ќе имаат можност да конзумираат храна, да уживаат во сите природни рецепти кои што овде исто така на лице место ќе ги подготвуваме и исто така ќе ги нудиме за да можат да бидат поблиску до здравата исхрана. Ова е исто така уште еден момент во делот на нашиот утрешен роден ден, 42 годишнината од постоењето на општината Газибаба. Навистина три јубилеи и последниот денеска е мојот едногодишен мандат, кој што го одбележам токму заедно со граѓаните. Она што го ветив за Коцка го остварив за година дена како мултифункционален убав парк, кој што дополнително ќе добие содржина со нов паркинг простор и игралиште за деца. Безбеден за сите генерации, каде што нема да има паркирање на коли, ќе има добра забава, добро дружење и понатаму ова ќе го правиме со цел граѓаните да имаат убави, уредени катчиња. Имаме добар приоритет кој што ќе го правиме и во наредните години на цела територија на општина Газибаба.